Никој не сака да го добие најтешкиот повик, а тоа е неодговорениот повик, повикот кога на другата страна не се јавува никој. Сите бевме сведоци на бројот кој што кружеше и по социјални медиуми и по улиците. Морам да забележам дека голем број на граѓани се јавија, што ни беше и целта. Целта на кампањата беше да покренеме иницијатива, да покренеме дискусија на темата. За жал сме сведоци на сѐ поголем број на сообраќајни незгоди, кои што се предизвикани од неодговорно користење на технологиите, збориме тука пред сѐ на мобилните телефони. Гледаме учесници на сообраќајот како возат, разговараат на телефон, управувајќи моторно возило. За жал исто така и се допишуваат додека возат, млади луѓе кои што сурфаат на социјални медиуми, управувајќи со електрични тротинети, а исто така и пешаци кои што проаѓаат комплетно нефокусирани околу тоа што ги опкружува. Технологијата е тука и ќе остане. Сите ние користиме мобилни телефони, ќе продолжиме да ги користиме, но треба да бидеме свесни дека тој дел од секундата, кога не внимаваме, кога сме фокусирани на нашиот телефон, може да го смени нашиот живот комплетно, а не дај Боже да однесе некој туѓ живот.